А сега е време малко да го напуштиме ова студио. Ирена ја имаме на линк со незината гостинка Елена Галика. Да, Елена Галика, многу необичен презиме, може би од друга плика ќе прашаме за презимето, која што е ликовен уметник, а воедно има и школа за цртање и сликање. Рековме месец септември е месец на уписи, така што предпоставувам, Ирена, дека тоа е она за која што сега ќе зборувате. Да. Добро ти утро, Искра. Добро утро, почитувани. Ова утро ве поздравуваме од преубавото ателје Галика. Во преубаво друштво овдека сум, како што каже и Искра, со Елена Галика, која што е магистар по ликовна уметност и воедно по сликарство. И главната, да кажам во наводници, виновничка за овој преубав простор овде, преубав амбиент. Обкружени сме со убави уметнички дела, создадени од вештите раце на нашата Елена и од незините ученици. Елена, добро утро. Благодарам што ова утро ги отворивте вратите за нашата екипа овде кај вас во ова преубаво ателје Галика. Вие сте магистар по ликовна уметност, сликарство. За почеток малку да ги воведеме гледачите во вашите почетоци. Од кога и каде кај вас се роди љубовта кон уметноста? Добро утро прво и добро дојдовте во ова убавина тука. Па првите почетоци не се ни сеќа, моето прво свесно сеќавање на себе ми е тоа дека цртам и сликам. И кога веќе сите шкафови, зидови, беа со некои мотиви, беше неизбежно да ми се земат материјали за работа, разни книги, потоа следуваа некои награди од основно училиште, нели, цртање, сликање, и беше некако логично се запишам во уметничко средно училиште, потоа следуваше факултетот за ликовна уметност, и некако се е врзано само за тоа. Цел живот околу уметноста. А, скоро да. Која техника сликате вие? Што ви е инспирација? Што ви ја води четката и мислата? Мојата техника е масло на платно и најчесто се тоа некои поголеми дела. На мали платни не знам да работам најверојатно. И сега мотивот, мојот стил е поп-арт. Сакам да комбинирам некои работи кои што се неспоиви, да ги спојам на едно платно и така нешто експериментирам додека не ми се допадне. Ако ми се допадне, тоа е тоа. И така се водам. Немам нешто предходно осмислување на посебно идеја. Имам нешто начелно, меѓутоа како ќе ме води четката, така правам и излагаат фини работи. Е, сега, покрај тоа што сликате, покрај тоа што се занимавате со ликовна уметност целиот свој живот, професионално, вие имате и школа за сликање, ателије Галика. За кого е наменета оваа школа? Предпоставам дека и за деца, меѓутоа и за повозрасни, така? Школата е наменета за деца од 7 годишна возраст, па нагоре, Нема лимит на години. Имаме мала група, тинеджерска група, возрастна група. Се планира група за пензионери, која што ќе биде преку ден, односно во предпладневните часови. Таа ќе биде многу интересна. Возрастната група ми е интересна многу затоа што доаѓаат за да се релаксираат од секојдневните обврски, работа, деца, школа и така натака. Меѓутоа, интересното е тука што таа релаксација им преоѓа во страст. Сакаат уште повеќе да научат, да работат, едва чекаат да дојдат, па што е следно. И некако стремат на кај тоа да станат уметници, а не се свесни за тоа, току гледам дека се стварно дадени на уметноста секој ден се повеќе. Што се можат студентите кај вас, односно учениците во ателије Галика, да научат? Тука се работи цртање и сликање. Иако се работи во групи, пристапот е индивидуален, затоа што секој што ќе дојде е со различно ниво на знаење. И сега не работат сите исто. Се почнува од темелите, од основите секако, меѓутоа доколку некој тоа го знае и го поминал, со тој ученик се оди понатаму. Се учи, значи, цртање, сликање, од сликање темпера,
акварел, акрилна платно, комбинирани техники, значи скоро се. Сите материјали се вклучени ги има во школото, ништо не се носи. Тоа сакам да прашам, значи секој само добра волја, малку талент така и друго за друго се грижите вие? Па за талентот се... Талентот кај секој го е во многу мала мера, сигурно дека постои, да, меѓутоа се учи. А тоа се учи со работа, ама само ако си има желба, голема желба. Може се да се научи, од цртање и од сликање. Покрај тоа што организирате овде часови за цртање и сликање, вие правите и тим билдинг, организирате родендени. Ајде малку информација околу... Родендените се наменети за деца во... Јас ја викам таа ниједна возраст, кога не се ни за во игротека, кога не се ни за во кафич. Од 9-10 годишна возраст па до 3-14 годишна возраст, со тоа што добиваат тука бели маечки, боја за текстил, си прават некој мотив на својата маечка или ќе си ги подарат меѓу себе тие маечки, си носат родителите или децата храна, пиење, сокчиња, музиката е неизбежна, ја имаме тука, така да таа е многу, многу убав роденден. А тим билдинзите сме во до преговори со некои помали фирми, ова е многу интересно да се каже, каде што ќе дојдат да работат 3 до 4 часа, да направат свој дела, кој колку знае и уме, тоа ќе биде чисто поради забава и изближување на колегите меѓу себе секако, меѓу тоа сме во договори и фирмите сакаат од тие дела на нивните вработени да направат мини аукција кај нив во фирма или кај нас тука, тоа да биде онлайн или со физичко присуство, каде што продадените дела фирмата ќе одлучи каде ќе ги даде во добротворни цели, во хуманитарни цели, ќе одлучи фирмата каде во тој момент се најпотребни. И тоа е прекрасно нешто што може да се случи. И би повикала тоа да го прават се повеќе. Не мора тука, нека си прават меѓу себе, ама е фино и со уметноста да се помогне кај што е најпотребно. Има ли интерес кај младите, кај децата за ликовна уметност? Колку сакаат да сликаат? Сакаат многу да сликаат, впрочем и секое дете сака да ова слика многу. Сад доколку детето премине некоја возраст од 9-10 години, а се уште сака да слика, тоа е во голем процент останува таа желба и се надоградуваат и понатака. Интересот е секако голем кај сите возрастни групи. Е, сега спомнавте и за пензионерите. Пензионерите се оние кои што нас не следат најмногу во овие утрински часови, со оглед на тоа што младите се веќе на училиште. Ајде малку за нив, за пензионерите, како би изгледало тоа, каде може да ве најдат, каде да се пријават, од колку членови ќе бидат составени групите? Една група не би сакала, односно се делат ако има повеќе од 8-9 ученика, за да може да се посветам на секој доволно, нели? Во текот на часот, пензионерските групи се планираат да бидат во овој предпладневните часови, по договор од групата како им одговара. На мојот профил на Facebook Елена Галика, таму ги има сите информации, може да ми пишат или да ми се јават и ќе се оформи група овој период и за пензионери. Само да кажеме уште, часовите се колку пати неделно, колку се од време, во време трајање? За малите деца часот трае 90 минути, за повозрастната група и за тинеджерите трае 1 час 120 минути. Може да се земе пакет да доаѓаат еднаш неделно, односно 4 часа месечно, 8 часа месечно или 12 часа месечно. Или да доаѓаат по час, по договор, како им одговара кога ќе има група. Значи, тука сме отворени. И уште една информација со сама накусо за крај, инспирацијата, еве и вие од каде ја црпите, а и децата или сите оние ваши ученици, дали сликаат по некој цртеж претходно или оставено е сета тоа на нивната имагинација? Па затоа што се тука да научат, дома нели можат да цртат и сликаат што сакаат, тука се плуси да научат нешто. Јас ќе им поставам нешто, ќе им зададам некаква задача да ја обработат, да ја направат. Па после неколку часа такви, ја викам, ајде частам сега да правите што сакате. И тоа им е најголема радост, после едно понапорно за нив. Ајде, не е напорно, меѓу тоа сепак се некои учиме, некои правила, како да се постави нештото, како да се измери, да се пренесе истото на хартија или на платно. И релаксацијата им е после, кога ќе им кажам дека ги частам да прават што сакаат. Така да и
и учат и се релаксират. Теоретски дел нема, тој го учиме со пракса, така да убаво е релаксирано и се учи во исто време. И дали некоја изложба се планира на крајот на завршувањето на еден, да кажам, курс или една цела година? Така, годишна изложба секако се планира, таа е, нели, голема од повеќе дела од сите ученици, меѓутоа тековно се планираат наменски изложби или тематски, 8-мартовска, па Великденска, новогодишна, тие ќе се ги има помали изложби во текот на целата година, меѓутоа една главна годишна изложба секако се планира. Елена, благодарам за разговорот, за одвоеното време. Се надевам дека следен пат ќе ме поканите да присуствуваме на оваа ваша изложба, да видиме преку целата година што научија вашите ученици. Благодарам уште еднаш за разговорот. Ето, тука го завршуваме и ние нашето вклучување од овде, од преубавиот амбиент во ателие Галика.